Абе, анđак почна животот во Македонија, се запали ѓубрето струга. Што ми е мило, драго, струшкото ѓубре да гледам. Оф, леле, мерколе, ѓубрето ми го џанам изгоре. Ајде. И сега цела Македонија е загрижена, сите пиштат по социјалните мрежи, еве и јас коментирам. То ѓубрето море пилиња не е од сега, не. Господинот Мерко, кој сега е, знаете, министер за инвестиции, привремено ја отвори депонијата пред 10 години. Како летат времево, значи, па. Епа, министре, ако ова е стратегија за инвестирање, дај намали малце. Од инвестицијава на сите ни пали во очиве. Ама човек, по ѓубрето се познават. И немој да сте ги обвиниле сеа стружани дек намерно ја запалија депонијата, за да ни ја расипат сезоната. Не, најубај луѓе се. И ми е жал што туѓ чат требит сега да дишат. На следните струшки вечери на поезијата со гасмаски ќе треби да се читат. О, ѓубре, ѓубренце, ти сосед стана мој. О, ѓубре, ѓубренце, јас те создадов, ти ќе му уништиш. Ти се обраќам тебе, ти што одлуки носиш, решаваш, о шефе, лидеру, крупна зверко. О, Мерко, превземи мерки. Песнава се викат Струшка депонија и намерно нема трима за погнасна да е. ВМРО одма со изјава дека СДС и нивните коалициони партнери ја уништуваат струга. Изгледа патат од неинформираност. Прво, депонијава не е од сега, не, од пред 10 години. Така привремено беше ставена. Второ, партнериве од СДСМ до пред 1 месец беа ваши партнери. Изгледа сакале да кажат СДСМ и нивните коалициони партнери не ја уништуваат струга како што ние ја уништувавме. Но окей, тазе се на власт, ќе им дајме шанса да видиме дали ќе ја доуништат струга. Кога смекај темата ѓубре, ѓубренце, еве и ние од Охрид да не сме подолу, не, како стружани пред нас во нешто, никако, не. Не сме нешто по Арминија, точно на влез од Охрид. На овој град на УНЕСКО кој блика од уметност и култура. И ние имаме депонија. Охрид, Охрид, убав ми, ти за мене рај си би. Јас те тоа е то. Градежниот отпад имавме прилика да видиме како гори. Иначе се друго во државава е супер, Еве, ич да не се секирате. Значи, воопшто, платена е сметката за струја во студентскиот дом Гоце Делчев. О, 19 веку замини од Македонија! Господе Боже! Од ова библиска земја замини 19 веку, абе нека дојд 20, не 21, 20 век да дојд во Македонија, презадоволни ќе сме. Јас разбирам, да ги малтретираш дечкиве со екстерно, па со приемни за факултет, па со лоши услови во студентски дом, ама струја да немет. Па мислам, стварно е претерано.
И после не сакале да учат. И како да учат? По темница? Образованието е сила, образованието е ноќ. Платена била сметката за струја. Ајде утре и за вода да ја платите. Бери ќе тврсан. Во собрание прво не можеа да се соберат, сега не можеш од говорница да ги тргни. Еве. Нека ми остане... Владимир Ѓорчев, реплик, кени. Не. Владимир Ѓорчев. Кени реплик, Владимир Ѓорчев. Почитувани колеги пратеници, Исклучи собранието, микрофон. процедурално да Исклучи зборувам, микрофонот. јас како пратеник во собранието на Република Македонија имам право Ѓорчев, Владимир. Ало, Владимир, дали се слушаме? Слика има, тон нема. Се молат експертите за синхронизација на турски серии да помогнат. Судниот Тргнете го ден, од говорница, султанке. нема збор. Наскоро Тргнете ќе дојде судниот ден. Ајде, Каков суден ден, жено? Илија, То само Господ може да го знае. За секој човек собствената ќе смрт е тргне, нема судниот збор. ден. Судниот ден ќе настапи ако ви се случи нешто. И Ќе го тогаш страни. Султан барам припати да Сулеман се тргне. хан Нема ќе збор. потоне во темнина. Спуштени ќе бидат штитовите на принцовите. Вие Пауза, 10 управувате со минути. целиот свет. Пауза 10 Ако минути. вас свест нема, 10 минути пауза. светот ќе пропадне. Пауза. После ваков говор, пауза, готово. Ја предскажа и днината. Заклучи собрание за денес и готово. И министерот за внатрешни ги повика новинарите да го видат Мерцедесот кој го газеа мачки. Гледајте. Извинете, ова како изјава ќе биде? Не. Така неформално. Неформално, не? Да. Јорда, не снимаме. Тонски. На атмосфера, ајде, да. Да бе, лабаво. Неформално. Дајте поќе на атмосфера малце да се опуштиме. Релакс. Доста е со тензии, почитувани дами и господа. Нема потреба. Релакс. Лабаво. Добро, почитувани представници на медиумите, она што го ветив, уште како министер во техничката влада, дека веднаш што ќе се формира новата реформска влада во Република Македонија, ќе го покажеме тоа на М, што беше од проектот Вистината за Македонија, Мерцедесот С, кој што е 6000. Пинг, лабав го, неформално. Не мора да се исклучени мобилните телефони додека снимаме, не. Напротив, тие ќе придонесат во атмосфера. Еве, видете го Мерцедесов конечно. Ете, така, опуштено. После ќе се повозиме со Мерцедесот, може ти по еден лайф на Фейсбук да си направите по едно селфи, само лабаво. И во меѓувреме, сите додека сме фокусирани на дневно политички работи, никој не се праша кај се парите од Тутунска. Готово, заборајвме ни. Главниот осомничен за најголемиот грабеж во историјата на земјава се брани со молчење. Цар! Браво, царе! Царе! И фала ти што и даде малце на Македонија холивудски шмек, а царот и цајканите се бранил со молчење. Што мислевте? Шом го фатите, двајке чекат да ви раскажат. Леле, дечки, слушајте, значи парите ги украдав во црни врејки за ѓубре и ги скрив в подрум кај баба. Пази баба ти да ги однесит на депонија во Струга после да Неофицијално од полициски извори велат дека нема многу шанса тој да каже каде се парите и спремен е да ја одлежи казната. Па со толку пари, бе, брат, мислам дека казната затвор од 2-3 години ќе му дојде некако ко одмор. Така, 2-3 годинчина да се одмориш,
колку да се избегнат притисокот од јавноста, да имат време кај да ги испланират, кај ќе ги потрошит парите. Јас да сум цајкан, еве, ќе опуштам одма. Одма ќе опуштам, ќе надгледвам цело време. Да немојт мастика си купит со парите. Тоа е клетва. Абе, динар да не можеш да потрошиш, тоа е прејако. Милион евра да имаш, цент да не можеш да потрошиш. Тоа ќе ве молит да ви кажат кај се парите. Не можам, појќе, морам да ви кажам, не можам, готово. Не. Сега нејки ме да слушаме. Хајде, живеј.